Во пресрет на трагичниот 23 декември почит му одадоа и македонци од бугарското село Брежани, родното место на Китанов, кој го делел и последниот момент до смртта со големиот револуционер. Братја сме македонци, сме всичките и вие и ние. Да, растојањето не е, да, соседи сме. Ја традицијата во наредните години, значи ли дека ќе продолжи? Да, да, разбира се, че ќе идваме. Треба да продолжи. Треба да продолжи, защото все пак тези хора са се борили и всичко са правили за нас.